Денес ја раскажуваме приказната за Меланија Грозданова, најмладиот голгетер и еден од најголемите таленти во македонскиот женски фудбал. Уште на моја помала возраст најголема желба ми беше да постанам професионална фудбалерка. На почетокот моите не ми дозволуваа, бидејќи бил машки спорт, но едноставно сакав да го правам тоа и почнав да го правам на моја 8-годишна возраст, каде што почнав да тренирам со машки. 5 години бев со машки, потоа се префрлив на женски. Па на почетокот ме исмејуваа, бидејќи бил машки спорт, но едноставно ако го правиш тоа што најмногу го сакаш, не може никој да те спречи. Мислам дека можам да си ја носам својата женственост, надвор од теренот сум сосема друга особа, во теренот сосема друга. Поддршка најмногу. Најмногу имам поддршка од горе од небото, од дедо ми кој почина. Мислам дека најмногу ми дава поддршка. Чувството е неописливо и е пред се чест и гордост ми е, бидејќи бев повикана за А репрезентација на мои 16 години, каде што бев најмала таму. И благодарение на селекторот Александар Андов, што ме повика, што ми даде шанса да играм и мислам дека се покажав. Секој клуб, да речеме, заедно вака што ме научи, беше тоа што треба да бидеме тим, да се бориме една за друга и да бидеме успешни во тоа што го правиме. Па да кажам искрено, храброста ја добив, размислувањето и многу други останати работи. Моментално искрено ништо не ми значат, поради тоа што ќе бидат уште повеќе и повеќе ќе се трудам, ќе биде уште подобро. Осум гола имам дадено за Љуботен, но ова е само полусезона, така да ќе има уште. Искрено, ако би требало да одвојам, може да речем овој со Словенија што го постигнав. И исто така, кога направив трансфер во Љуботен, постигнав два гола на првиот дебитантски меч. На двете позиции можам да бидам супер, можам да се снајдам, не ми е проблем дали сум шпиц или крило. Мислам дека брзината, контролата на топка и храброста, поради тоа што кога сите тие три работи, да речеме, ќе ги споиме, сум незапирлива. Сонувам да играм надвор од Македонија, во било кој европски клуб поголем. Станувам наутро порано, одам во теретана, од теретана одам во училиште, таму кога сум претежно втора смена ми е до 6, од таму одам директно во Тетово, на тренинг клубски, се враќам и искачам на кафе со пријателките најблиски.